Од понеделник внимателно на патот Штип – Радовиш започнуваат градежните активности на експресниот пат на потегот од Клучка Штип југ кај селото Софилари до Бучи. Поради ова од Автомото Сојузот на Македонија апелираат до сите возачи за прилагодување на брзината и почитување на поставената времена сообраќајна сигнализација. Патот ќе го гради австриската фирма Штрабаг, а компанијата е избрана за најповолен понудувач на меѓународниот тендер објавен од Европската банка за обнова и развој. Штрабаг доставила најниска понуда во вредност од 1,7 милијарди денари за изградба на патниот правец во должина од 23,5 километри. Идниот патен правец ќе се состои од две коловозни ленти со широчина од 3,5 метри и две ленти за застанување од по 2 метри. Инаку, изградбата на експресниот пат од Штип кон Радовиш треба да заврши во рок од 36 месеци. Станува збор за целосно нова траса на потек од селото Софилари до Клучката Бучи, за која се обезбедени финансиски средства со кредит од Европската банка за обнова и развој. Идниот изведувач на градежните работи ќе има обврска и да го одржува патниот правец од Клучката Три чешми до Клучката Радовиш во период од 5 години.